Председателе, јас, како и секој настап што го почнам, ќе го почнам и денеска. Ова е собранието каде што се крши демократијата. По кој знае кој пат, откако сум јас станат пратеник, во овој дом повторно се гази демократијата, се кршат процедурите. Демократија и процедури кои што се залагаме сите да ги почитуваме, закони кои што ги носиме и бараме да ги почитуваат граѓаните, а токму ние кои што треба да почитуваме овде, не почитуваме ништо. Овде сите се свесни дека на кој начин се донесе оној криминален, најкриминалниот закон со Бехтел Ленка, со европско знаменце, каде што ова парламентарно мнозинство сите едногласно гласаа за. Ја фрлија Македонија во должничко робство. Во ова собрание, ова парламентарно мнозинство гласаше за срамната промена на името на Република Македонија. Во ова собрание, тук, се гласаше срамниот договор со Бугарија, од кој што подосна ни произлегоа проблемите кои што денеска не мачат сите, кои што вие ги создадовте, а ние треба да ги решаваме сега. И така и денеска на дневен ред имаме точка која што е изнудена. Значи на незавршена седница, на незавршена комисијска седница, повторувам, по втор пат ни се случува да добиеме извештај и да разгледуваме лице, односно кандидат за член во Советот на јавни обвинители. Значи, на незавршена седница. Со што се крши деловникот, членот 128, вчера тоа многу добро го објасни нашиот координатор на пратеничката група. Очигледно е дека вам тоа воопшто не ви е важно. Вие си имате агенда, партиска, и таа треба да истерате. А зошто треба да истерате таа партиска агенда? Затоа што заминувате во опозиција. Затоа што знаете дека многу брзо од денеска ќе заминете во опозиција. И вам ви требаат лица во судските инстанции, во обвинителските инстанции кои што ќе го штитат вашиот криминал. И затоа на сила го туркате оној несреќен јавен обвинител Јовески да ви стане уставен судија. Затоа денеска ја предлагате почитуваната Светлана Жупановска, која што не сме ја ни виделе. Барем да дојдеше на комисијска седница, да се представеше едно 10 минути, да видиме за кое лице станува збор. Можеби ќе ни убедеше да го дадеме гласот за. Можеби тоа што го пишува во биографијата, можеби има нешто плюс од тоа што не е кажано. Во биографијата на почитуваната кандидатка за член на Советот на јавни обвинители никаде не стои, како што стои во законот, дека, член 32 од законот, членови на Совет што ги избира Собранието на Република Македонија се избираат од редот на универзитетски професори по право, адвокати и други истакнати правници. Значи, никаде во биографијата, внимателно ја гледавме сите, знаете дека наши пратеници дискутираа со часови по овој предлог. Меѓутоа, никаде во биографијата не стои дека почитуваната Светлана Жупановска е професор по право. И тоа универзитетски професор по право. Никаде не стои дека таа е адвокат. Никаде не стои дека таа е истакнат правник. На страна што значи тоа истакнат правник? Ја не сум правник, меѓутоа правниците кои ги консултираме кажуваат дека нема критериуми. Ние не знаеме што е тоа истакнат правник. И сега ова лице, кандидаткава, се кандидирала и вие ќе гласате. И покрај тоа што не е во склад со законот, членот 32. Истиот член има дополна. Членовите на Советот што ги избира Собранието се од редот повторно на универзитетски професори по право, адвокати, поранешни судии на Уставниот суд, меѓународни судии и други истакнати правници. Значи, поранешен судија на Уставен суд. Ниту тоа не е. Ниту пак е меѓународен судија. И за тоа нема ништо во незината биографија. Е како сега лице кое што не исполнува ниеден од овие услови, вие ќе го гласате. Ќе гласате нешто што е противзаконски. И тоа вам, како парламентарно мнозинство, воопшто не ви е важно. Зошто? Затоа што таква е директивата од партијата. Лицето мора да помине за да утре ни ги штити криминалите. Тоа е идејата позади која сите сте застанати и тоа е идејата која ве крепи. И мислите дека ќе се спасите. Нема спас. Одговорност ќе има од прв до последен. По 126 пат кажуваме. Спас нема да има. Секој што грешил, не обвинител, не судија, сите ќе одговараат согласно законите. Понатаму,
на исти начин на кој што се донесе, односно се изгласа 20 уставни суди во ова собрание на незавршена точка, пробувате денеска да го протуркате и овој насилен предлог. Најдобрата состојба за Советот во јавни обвинители ја даваат граѓаните преку анкетите. А анкетите кажуваат дека 3-4% е довербата. Го говоревме тоа на комисија исто. Станува збор за статистичка грешка на доверба. Статистичка грешка. 97 луѓе од 100 не веруваат во судско-обвинителскиот систем. Кои се тие тројца? Јас на вистина можам само да претпоставам. Каква е состојбата во Советот за јавни обвинители, најдобро кажа Ленче Ристовска. Говореше претходната говорничка, нема да повторувам. Меѓутоа, дали тоа за вас не значи отрезнување? Дали мислите дека обвинителката која што вие сте ја гласале да биде во специјалното јавно обвинителство, која што сите сте ја поддржувале, сте ја носеле на мајци и така натаму, била дел со вас од таа шарена револуција, револуција која што гледаме до каде не доведе, односно ја доведовте државата заедно со неа, таа се свртува против вас и кажува каква е состојбата во Советот за јавни обвинители, дека има трговија со влијание. А тоа значи корупција. Тоа значи корупција. И сега вие не се интересирате за таа работа, обвинителката кажува дека треба да се реформира системот и вие вака го реформирате. Со стручен соработник. Стручен соработник кој што ќе треба утре да врши оценување и на јавните обвинители, во основните обвинителства, и во висшите обвинителства, и така натаму. Лице кој што нема еден ден стаж како обвинител, еден ден стаж како универзитетски професор, како адвокат, како универзитетски професор по право и така натаму. Такво лице ќе ги врши оценувањата на сите обвинители. Значи, ќе гласа некој каква оценка да има и каде да биде поставен. И тоа вие го одобрувате тука, парламентарното мнозинство. Јас не ја обвинувам почитуваната кандидатка. Некој рекол, поднеси апликација, ќе ти изгласаме завршена е работава. Зошто? Затоа што таму имаме партиска машинерија. Гласачка машинерија, која што не размислува, која што гласа на зеленото копче, не сваќајќи какви последици прави по државата, по системот. Кажувате дека Светлана Жупановска ќе ја изгласате. Тоа во неформален разговор, затоа што гледам дека од вас никој не се јавува за збор. Ниту еден од вас како парламентарно мнозинство не се јави да го образложи предлогот и да каже почитуваната кандидатка ги исполнува условите и цениме дека таа и таа ќе ја врши совесно и одговорно задачата која што ќе биде доделена. Тоа не го слушнавме од вас како парламентарно мнозинство. Меѓутоа во неформални разговори слушаме. Значи, бегате од соочување затоа што знаете дека го кршите законот, односно ќе го кршите законот. Како може, кажете, почитувани колеги, на незавршена точка, со тројца кандидати за 2 места, вие да изгласате на комисија? Каде е шансата на останатите? Зошто правите дискриминација? Јас не ја познавам ниту оваа Кети, како се викаше Петкова, следната кандидатка, ниту машкиот кандидат, нека ми прости, му го заборавив името, ниту Светлана Жупановска, не ги познавам. А верувам дека и никој од нас како пратеници не ги познав, зборувам за опозицијата. Меѓутоа, зошто му ја ограничувате можноста на секој кандидат да има можност да биде биран, односно да биде избран за позицијата за која што кандидирал? Зошто тоа го правите? Зошто брзате? Што е толку брзањето? Ви го кажав, заминувањето во опозиција. И затоа имаме ние денеска толкава недоверба во правосудството, затоа што и ДКСК ви кажува антикорупцијска, дека најголемиот број од пријавите се однесуваат за корупција токму во правосудството. 6 години сте на власт. 6 години. Кога доправа ќе го реформирате правосудството? Сега со Светлана Жупановска ли ќе го реформирате? Или со Абази, оној што сите го гласа, а никој не го познаваше, па го видовме после на слики. Ова е срамота. Советот на јавни обвинители мора да биде полн, односно представен со луѓе кои што имаат компетенции, кои што имаат стручност, кои што имаат желба и кои што не се плашат да се фатат во борба со криминалот, а не да го штитат криминалот по ваша директива. Благодарам.
Има збор Рашила Мизрахи.